бидејќи нема дослух, нема дослух надлежните, сакаме да ви известиме дека решивме да отидеме кон следниот чекор, а тоа е процесот на предупредувачки протести, кои што ќе се одвиваат на работните места. Тоа значи дека за време на паузите од 10:30 до 11 часот вработените по свое размислување, по своја желба, каков став имаат, можат да излезат пред работните организации, половина час да протестираат и, или да седат на работните места, а да не работат. И сето тоа ќе биде направено да сите пациенти не почувствуваат нешто дека се случува.